пожари и повторно беснеење на територијата на источниот регион за само еден ден. Гореја депонијата кај Македонска Каменица, сува трева помеѓу Градовци и Зрновци и штала со бали слама во Теранци. Во пожарот во Теранци изгореја бали слама и дрвена бандера, собственост на Евана. Меѓу Градовци и Зрновци гореја необработено земјоделско земиште со трева и ѓубре, а во Каменица градската депонија. Трите пожари се изгаснете и овој видео треба да покаже кои се причините за истите и каде и колку има материјална штета.